Еден час и требаше на лидерската четворка да потпише договор со кој се заветија дека веќе потпишаниот договор од 2 јуни ќе важи повторно. Лидерите од средбата заминаа без изјава. Од мисијата на Европската комисија во Скопје поделија куто соопштение на англиски, албански и македонски јазик. Во него, освен заложбата повторно да важи договорот од Пржино, исто така стои и дека. Го поддржуваме транспарентното менаџирање од страна на Европската Унија со текстот на овој договор, како и со сите специфични препораки поврзани со системските реформи во областа на владењето на правото, кои ќе бидат спроведени во интерес на сите граѓани. Лидерите пак решија овој пат да се почитува договореното. Официјални изјави не сакаа да дадат, но дел од нив испратија по некоја порака. Славите ли на 29-ти, господин Зајатмиони? Ќе почекаме 29-ти јуни да дојде. Во договорот од Пржино, кој неодамна партијата на Ахмети го објави интегрално, меѓу другото стои дека во текот на транзицијскиот период до изборите во април 2016-тата, ќе има договор за влада која ќе ги организира изборите. СДСМ ќе се врати во собранието да раководи со анкетната комисија за аферата со прислушувањето. Опозицијата нема веќе да објавува така наречени бомби, а ќе има и реформи во сите сфери кои што се потребни за одржување фер и демократски избори. Освен транзицијската влада, речи се се друго лидерската четворка го договори. Компромисот за неа според дипломатски извори се очекува во повлекување на премиерот Груевски од премиерската позиција 4 месеци пред изборите, а сите партии да влезат од септември во така наречената контрациона влада. Политичката криза и состојбите во земјава ќе бидат тема и на состаноците на земјите членки во Брисел во понеделник. Beyond the meeting of today, I cannot confirm any other meetings. I can, however, say that foreign ministers of the European Union are due to discuss the situation in the former Yugoslav Republic of Macedonia on Monday. Европската комисија се закани со одземање на препораката доколку лидерите не се договорат. А како награда, ветија неформално отворање на поглавјата 23 и 24, доколку има договор.